вечер от Вашингтонове гласът на Америка на македонски. Аз съм Юлия Вълковска. Председателът на Тайван вели дека броят на жертвите от поплавите или изгането на землището, причинати от тайфунът Моракот, най-вероятно ке достигне преко 500 лица. Ма Йинг Йеу на соработниците на средбата за национална безбедност денес им кажа дека около 400 лица се верува дека се живи затрупани, кога кал од лизгањето на земјиштето му покрил селото Шиаолин во јужната општина Каосјунг. Потврдена е смртта на повеќе од 100 лица во несреќата. Пакистанскиот председател Асиф Зардари ја укина забраната за политички активности во племенските региони, додека пакистанците го одбележуваат денот на независноста. Пакистанските 7 полуавтономни племенски региони долж границата со Афганистан никогаш не биле интегрирани во политичкиот и административен систем на земјата, дозволувајќи на милитантите и на племенските старешини да ја контролираат оваа област. Ова е првата поголема промена во рамки на системот што Пакистан го наследи од Британија, која владееше со регионот се додека земјата не прогласи независност во 1947 година. Индиската полиција ги распоредува своите сили во Њу Делхи и долж граничните подрачја во подготовка за одбележувањето на денот на независноста. Воени представници велат дека од индиските држави е побарано превентивно да ги зајакнат безбедносните мерки. Во сабота се одбележува 62-та годишнина од индиската независност од Британија и прва прослава на овој ден од терористичките напади во Мумбај во ноември. Легендарниот инвентор и гитарист Лес Пол почина од компликации на пневмонија на 94 години. Пол ја револуционизираше музичката сцена со неговата електрична гитара без акустична празнина, што за прв пат ја изгради во 1940-тите, трагајќи по гитара со зајакнат звук. Во 52-та компанијата за производство на гитари Gibson започна со продукција на гитарата на Лес Пол. Во интервју за Гласот на Америка во 2007-та, Пол рече дека на време тој не знаел дека пионер, но знаел оти тоа што го бара го немало на пазарот. Во музејот на славните од областта на рок-н-ролот стои дека е сосема безбедно да се каже дека рок-н-ролот, како што го знаеме, нема да постоел без неговиот пронедок. Гитарата со негово име ја користели изведувачи како Ерик Клептон, Еди Ван Хален и Джими Пејдж и продолжува до денес да биде прв избор на многу музичари. Координирањето на активностите на различни владини нивоа во случај на вонредна состојба, без оглед дали се работи за природна катастрофа или терористички напад, е фокусирано во еден центар, тоа е Центарот за домашна безбедност и одбрана со седиште во Калифорнија. Од урагани во Мексиканскиот залив до земјотреси во Калифорнија. Секој дел од земјата се соочува со различни закани, но заканата од тероризам е заедничка за сите. Официјални лица од сите делови од земјата во Центарот за домашна одбрана и безбедност ги анализираат сите закани на два различни форуми, курс за обука на извршни лица и постдипломски студии кои водат до магистратура. Учесниците работат за владени агенции во САД. Заменик раководителот на пожарникарската служба на Лос Анджелес, Марио Руида, зборува за обемот на работа во неговиот одел. Whether it be from hazardous materials, urban search and rescue, независно дали се работи за отровни материјали, спасување, пребарување во урбани делови, прашања врзани со авионски несреќи, сообраќајни несреќи, потонување на бродови, инциденти во подземна железница или во облакодери. Пожарникарите се први кои одговараат во секое време на денот или ноќта. Флорида и Мексиканскиот залив секоја година се соочуваат со урагани. Скот Мекалистер, заменик советник за домашна безбедност за Флорида, вели дека жителите пред се треба да бидат подготвени за непредвидливи катастрофи, како природни, така и предизвикани од човекот. Како пример, Мекалистер го наведува 11. септември 2001. Probably not a lot of folks had envisioned the concept. Кој можеше да замисли дека авиони може да се искористат како оружје? Тоа треба да не подготви за идни непознати закани. Елен Гордон од Центарот за домашна безбедност повлекува дека власта е децентрализирана во САД, што ја прави координацијата голем предизвик. Има три нивоа на власт. Сите гранки на владата, како и приватниот сектор, треба да се усогласат. Тешко е, но можно. Сум видела како тоа функционира, вели таа.
Вакви дискусии се секојдневни во Центарот за домашна одбрана и безбедност, што е добра основа да се предвиди што е можно повеќе од заканите на ова време. Гигантот за аукции преку интернет eBay ги здружи силите со General Motors во обид да го зајакне бизнисот и најверојатно да го промени начинот на кој потрошувачите ќе купуваат нови автомобили. За потрошувачите кои не сакаат притисок при купување во автосалон, General Motors и eBay понудија друг начин. Подпредседателот на eBay, Роб Чесни, вели дека само со компјутер потенцијалните купувачи на автомобил може да ја завршат работата. За прв пат ќе бидат во можност да видат виртуелен автосалон на представништво во Калифорнија. Ќе може да видат разни модели, да посетат разни автосалони. Чесни вели дека интернет страницата во заедничко партнерство меѓу GM и eBay ќе им дозволи на корисниците да пребаруваат по моделите, да одберат боја, придружни елементи, да преговараат за цената и за начинот на финансирање. Сето тоа без да се видат лице в лице со дилерот на автомобили, од комфортот на нивниот дом. Пилот програмата доаѓа само еден месец откако GM направи неочекувано брз излез од банкротство, советување дека повторно ќе стане профитабилна компанија. GM, некогашниот најголем произведувач на автомобили во светот, вели дека дел од новата стратегија е донесување на пазарот до потрошувачите. Автодилерот Индер Досанч е изненаден што ова не се случило порано. Муштеријата кој купува во автосалон на Ford или GM ќе има повеќе време да преговара со нас преку eBay, без притисокот што обично го има во продавниците, туку од нивната дневна соба. GM вели дека партнерството со eBay има за цел да го упрости начинот на купување автомобил. Околу 200 автодилери од Калифорнија учествуваат во пилот програмата која трае до 8 септември. Ако ваквата продажба се покаже успешна, eBay вели дека онлайн програмата може да ја прошири и во други сојузни држави. Во понеделник во Newsflash, Джоан Херинг, неуморна во афганистанската кауза. Додовме до крајот на ова наше издание. Ова беше гласот на Америка на Македонски и ТВ журналот Newsflash. Јас сум Јулија Вилковска. За најновите содржини погледнете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер.